Драги мои добри јубави луке, кој што сака да не куртули од среќа и од убајни, нека си дојде овде во царев двор, во вилаето тука на Спиритов Преспа, па специјалитети, па да се прошета, па да си скини јаболка, па слива, па патлиџанче, краставиче, кромиче. Ох, кој би сакал да си замени овде? Но полека, полека, како се вели, на секој гостин 5 дена му е доста, така? Не, не ве ми исправат, вела, 3 дена му е доста, ние си заседнахме, Бога ми, затоа што на вистина ни е многу убаво. И не сакавме да заминеме во Скопје, се додека слушнахме за една преубава салата, што е традиционална во овој крај, веќе се обнародила и долго време се приготвува и баш онака хит во Преспа. И затоа е тука нашата пријателка Силвана од Сдруженијето на рурални жени, што ќе ни го презентира овој специјалитет. Здраво, Силвана! Здраво, ние... добро ни дојдовте. Добро ве најдовме. Нашите гледачи има можност да те запознаа тебе предходно со преспанскиот краб. Ти благодарам многу и на сите ваш што не прошетавте по езерото, па седнавме на убави места. По рибијата чорба, нели, од главата, од краб, од пржење, од краб и така, но сега си расположена за нешто убаво, вкусно, интересно за нашите гледачи. Па, бидејќи е сезона на мудри патлиџани, па, да изготвиме една салата од црн домат, кајма. Од модар патлиџан, како што си го викаме, ние, нели? Да, модар патлиџан, модриот патлиџан прво го... Ај прво да видиме што ни треба за таа салата. Ни треба модар патлиџан, кајмак, модар патлиџан, полно, кајмак, полно масно овчо сирење. Колку сирење па, ни треба? Сега ќе правиме со два модри патлиџани, доволно ни е 300 грама сирење, 300 грама кајмак, 300 грама кајмак. Кајмак. А колку ракија? Е, па тоа ќе видиме кога ќе пробаме салатата. Добро, масло колку треба? Масло ни треба 2-3 лажици, тоа треба да биде врело, врело, за да ги цркосваме малку печени модрите патлиџани. И во зависност од густината, ако не ни е доволно густо, додаваме и дробено сирење. А дробено ова како, ова е, како павлака или како, како крем? Малко е посолено од павлака, така, и е добро за спремање на било која салата од зеленчук. Така, сам го користам често. Магнонос и лукче. Така. Сето тоа. Оди, ова ни е за декорација на крај. А, за декорација, краставицава и лукче. Да. Така. Сега можеме да почнеме со... Ајде, предходно испечен. Испечен. И сол исто така, така? И да, сол ни е сол, потребна. Црн бибер, она... Да. Добро. Црниот патлиџан. Испечен, излупен. Сега малку ќе ми треба да блендираме, да го блендираме. А инаку ако немате блендер или не работите со блендер, можете да со рачно толчење, со толчник павање. И ова како паштетка ќе се биде после. Да, доаѓа и како намаз. Така, да. Воопшто не се осеќа, доаѓа и како намаз. Така. Еден вид на намаз. Многу е вкусно за јадење. Бидејќи се вклопува црниот домат со кајмакот, со сирењето. Така. Е, така, да собереме. Добар. Така, Андријана. Сега го додаваме врелото масло. Колку сака модар патлиџан. Значи, врело масло, врело во домато. Бидејќи така, модриот патлиџан си сака маснотија, он си пие масло. Може вака и со рака. Шо викаше баба ми, од око. Од око. Од око. Е, така, од око, затоа што имаме и сирење, имаме дробено, свежо сирење, кајмак, и оно си е така солено, да, нели? Аха, прво се пасира сиренцето. Мечиме. Ова салата, нема неко што не би ја сакал, да? Па, богата. До се не сум сретнала некој што не...
Дури во продавница ме прашуваат продавачките, шо правиш ти стално со кајмак и со вакво дробено сирење? Ага, кога купуваш, а? Ага. И па викам, ете си правам некои салати. Сите ти ја бендисува, да? Да. И гостите, и домашните? Сите. Браво. А еве, вака се ќе пробате и вие. Сето убаво пак се меша со модриот патриџан со маслото. Да. Сега ја ставате кајмакот. Кајмакот. И тој си има посебна масленост. Но ако мудриот патлиџан е печен во шпорет на дрве или во жар, па тој има посебна мирис некоја. А ова е овчан? Ова е кравио. Кравио. Меко дробено сирење, така, предходното беше младо. Овчан. Да. Млато. Добро. Значи тоа малку ова е да еден става вид како изварок, ама по... Аха, така, така. Цедене кој из... е цедене изварка. Да, посува. Посува. А лукчето кога го додадеш? Сега ќе додадеме Магнус. Еј, ова сега... час работа, многу брзо. Да, многу брзо, аха, брзо задење, брзо да, за спремање. Так. И лукчето веќе ќе направи капак на вкусов, нели? Да. Ќе го оплемени. И ова едно кило леп. И нема проблем, нели? Нашата салата е готова. Се си е добро со единето. Леле, толку брзо, навистина. Сега уште само да сервирам, ага, и тоа е све. Ке си ја сервираш, ке си ја декорираш и предпоставам дека на многу пака и слави, и мендени, и родиндени, кога имате, за се може да буквално се прави. И убаво би одало, предпоставам ова со кифличка, со домашни лепчиња, некои со погачи, да, така? Леле, колку буквално брзо, видовте ли за 5 минути, буквално, оваа салата од модар патлиџан со сирење. Навистина, јас сум правила во вкусот на традицијата многу салати со модар патлиџан, многу варијации. Значи, со ова, со тоа. А до сега не сме имале... Може и вака мелен бибер. Малку биберче. Добро. Така, да. Но, овој рецепт за прв пат... го сретнувам. И ти благодарам многу, Силвана, што ти вака ни ги израдува нашите гледачи, што им понуди можност за една убава рецепта, кога нешто интересно ќе им се јаде, да можат брзо да го направат и да си мезат. Ова е одлична идеја кога сте собрани, драги мои, големо друштво. Баш еве ви идеја. Со лепче, мацкање во ова, и мезење, и ракијичка, или винце, пивце, се оди да, со ова. Да, баш одлично. Ми е мило, Силванча, се допадна, па што велиш сега ние да си продолжиме, баш убаво да си испробаме со домашно лепче. Па треба да пробате и да видиме дали баш вас ке ви се допадне. Ох, ајде одиме на трпезата. Ајде. Ете, драги мои, имавме можност да научиме уште една убава рецепта. Брза, вкусна салата од модар патлиџан. Така? Да. Слободно пробајте, бидејќи многу брзо се спрема салатата. Не е многу па видовме тешка, лесна. А ние жени како жени немаме многу време. Па затоа ја препорачувам и често ја готвам.
И за моите дома, и за Слави, и за... И кетеринзи на спиритов. Да, исто која имаме кетеринг по спиритов преспа. Да, ова салата им ја правите исто во кетерингот. Бидејќи е и период сега на модар патлиџан, лесно се прави, а, добро... и лесно и се јади, не е тешка. Да, да. И комбинација еве со лепче, со... Да. Па дури да... со гјомлезе. Со гјомлезе. Ау, браво, браво. Па мислам дека и децата ќе јадат затоа што може и како намаз да служи. Како овие новите хумуси што ги купуваме од супермаркетите, ова е... Врв, лудница. Баш ми е мило што ви се допадна. Досега никој не рекол дека не е добра. Останува ли за утрето ден? Нема шанс. Нема шанс. Да ви кажам, вкусот е неповторлив. Нема шанса. Се што се прави се јади. Нели во спиритов преспа, кога ги правите кетеринзите, менијата ги правите согласно со годишното време, така? Да, да, да. Значи, ако е зима... Да, туршија тогаш. Туршија. Да. Во есенскиот период, летото, модер патлиџан, ова во салата. Во лето салата свежа, сега... Таа е сезоната на пинџур, модар патлиџан, тие работи. Во зимата суви спиперки најмногу спремаме. Се верувам затоа што можам да замислам како уживат баш како јас што уживам овде. Најбитно е што и зеленчукот е од нашите градини. Значи не е купен, туку е природен наш. Абе вие чудо дали тоа е од чудо дженија. Бавчета на Летка или е бавчета на Елица или тетка Мира или бавчета на мајка ми. Ние уживаме сме што имаме. Не се штедиме. Ова е 10 плюс, не знам што ја кажам. Значи се топи во устата. Да. Каква салатка убава. На здравје, драги мои, здрави и живи. Ајде, зарно за убаво. На здравје. На здравје.